Почитувани граѓани, во изминатиот период донесени се редица мерки од страна на владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, кои го подобруваат животот на граѓаните и ги подобруваат состојбите во сите сфери на општественото живеење. Донесени се мерки кои значајно ги подобруваат состојбите во образованието, здравството и социјалата. Една од најзначајните мерки кои ги воведе оваа влада е минималната плата, претходно законски утврдената минимална плата повторно е зголемена, овој пат за дополнителни 2000 денари и сега ќе изнесува 14.500 денари. Споредбено со декември 2017 година, минималната плата сега е повисока за 5500 денари и овој тренд на нејзин раст ќе продолжи и понатаму. Ова е од особена важност за валандовските работнички и работници во сите сектори кои овде се застапени, така што платите ќе пораснат и до 27%. Истовремено, државата ќе ги субвенционира придонесите од 600 до 6000 денари за сите компании од приватниот сектор кои што ќе ги зголемат платите за оваа сума на работниците, независно дали се минимални или повисоки. Овие субвенции ќе можат да се користат во наредните 3 години и ќе допринесат кон дополнителен раст на просечната плата во државата. Оваа мерка е суштествена за оваа влада, на која целта ѝ е останување на младите во државата. Во образованието пак, слушнати се барањата на наставниот кадар и покачени се платите на вработените во основното, средното и високото образование од 10%, започнувајќи од 1 јануари 2020 година. Ова е трето покачување по ред, откако претходно веќе два пати се зголемија платите по 5%. Наставниците и професорите севкупно добиваат повисоки плати за 20%. Мораме да потенцираме дека гласот на наставникот конечно е слушнат по долги години глува власт. Целта на ова е подобрување на образовниот процес, заштита на наставничкиот дигнитет и поголема мотивација за вработените во образованието. Исто така, платите на здравствените работници од февруари 2020 година ќе се зголемат рекордно. За лекарите специјалисти се зголемуваат за 25%, а за медицинските сестри за 10%. Кумулативно, заедно со сите други зголемувања од 2018 година па наваму, основната плата на лекарот специјалист е зголемена за 40%, а на медицинските сестри над 20%. Просекот на платата на лекарот специјалист во општите болници ќе биде помеѓу 85 и 88.000 денари, заедно со дежурствата, и согласно бројот на дежурствата може да достигне и до 100.000 денари. Почитувани граѓани, имаме слух за секого. Не отфрламе никого. Создаваме подобри услови за живот овде. Вратена е слободата. Заборавен е реваншизмот. Темелите ги изградивме, целите ги поставивме. Продолжуваме напред кон посветла иднина, без изговори. Заедно сме на прав пат.